Продолжуваме понатака со емисијата Нешто ново. Изминатиот период во Лешок се одржа Лешочки фолкфест, на кој учествуваа познати имиња од нашата естрада. Сузана Спасовска е организатор на овој фестивал, а освен тоа што беше организатор, беше и учесник на самиот фестивал. Нашата екипа беше присутна таму, па предлагам да погледнеме дел од атмосферата. Покрај мене се наоѓаат представници од Амбасадор Бен. Добро вечер и добре дојдовте. Добро ве најдовме. Како сте? Како се чувствувате? Кој е чувството да се настапи на еден ваков фестивал? Фестивал кој веќе е традиционален, кој има традиција долги години. Нас ни е прв пат да настапуваме на Лешочкиот фолкфест. Многу е убаво, прекрасно е. Се надеваме дека и понатаму ќе имаме соработка со овој фестивал. Убава е и дружбата, значи со колегите. Преубаво е. Со еден збор преубаво. Така. Колку често настапувате на фестивалите? На кој следен фестивал би можеле да ве видиме? Па веќе значи се преориентираме на настапи по фестивали. Работевме значи долго време така инкогнито и сега веќе речевме малку медиумски повеќе да се експонираме. Настапувавме веќе на фестивали во Охрид. Еве веќе сме на Лешочкиот фестивал, така што во планови и во иднина да настапуваме понатаму. Така, каде најчесто можат да ја видат и да ја слушнат вашиот бенд, да уживаат во вашата музика? Па тоа е карактеристично, нели, како и за сите други групи. Настапуваме на приватни забави, на свадби, на крштевки, на приватни веселби, така што најчесто таму луѓето не запознаваат и не гледаат, не слушаат. Така, што можеме да очекуваме следно од вас на музички план? Дали може би некоја песна, на некој видеозапис, нешто свеќе? Сега, да, од септември здравје имаме направиме да нов видеозапис на стара македонска песна Нискорија зелена. Да, и таја ќе имаме спот со нејзо од септември ќе иде и нормално ќе ја промовираме нашава нова и прва авторска деби песна.